Заниф ги покачиат тие високи плати од 78%, па сега и тоа им било малку, уште 400 евра од јануар да ги покачат платите. Доста веќе беше, ако се способни нека работа, ако не подхитно бараме оставка да дојде вистински човек кој ќе ги брани правата на пензионери. Ставот наш е 5000 денара линиарно на пензионерите со минималната пензија. Значи, тие што се над 30 до 40.000, тие треба да стагнираат тие пензије. Зошто не може, никогаш не било 1:7. Може да иде 1:3, ама 1:7, тоа е жално.